Во рамките на проектот „Стручно образован кадар, темел на современата индустрија“, ученици од Средното техничко училиште „Наце Буѓони“ имаа можност две седмици да престојуваат во Несебар, Поморје и Бургас и да посетат повеќе реномирани компании каде што се стекнаа со знаења за нови и современи методи на работа. Проектот од програмата на Еразмус Плюс се реализираше во соработка со Центарот за европски иницијативи од Република Бугарија преку грант од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Учениците учесници во проектот добија професионални сертификати, а нивните активности денеска беа презентирани во училиштето пред надлежните, наставниците и родителите. Дојде до една идеја, значи, да побараме како надвор од рамките на нашата држава да имаат можност учениците да сретнат некои иновативни работи кои што можеби тука не би можеле да ги видат. Таква една можност ни овозможи проектот, значи, на Еразмус Плюс, кој што, значи, даваат огромна поддршка на младите луѓе за да се стекнат со некои нови искуства, со некои нови образовни вештини. Конкретно, значи, аплициравме за област електротехника, енергетика, каде што нашите ученици имаат можност да се запознаат со реномирани фирми во Бугарија и можам да кажам дека на вистина беа обезбедени современи фирми, каде што учениците има можност да научат многу работа, многу современи работи и да стекнат големо искуство, посебно во практичниот дел од работата. Бевме во многу реномирани претпријатија, како што се Солар Содиком за производство на електроерозивни, значи тоа се електроерозивни машини кои произведуваат прецизни делови. Бевме во ЕВН, кој е исто во Бугарија застапено во југоисточниот дел. Потоа посетивме различни сервиси за бела техника, аудио опрема, апарати од домаќинство, потоа за монтажа на лифтови, присуствуваа на една целосна, нели, монтажа на лифт, нели, во стамбена зграда, така да имаа можност да воспостават и контакти со ученици од тамошните училишта, да разменат искуства, се дружеа преку разни игри, нели, тестови, правеа заеднички вежби. 12-те ученици кои што добија европски сертификати се надеваат дека признанието ќе им помогне во понатамошниот образовен, но и работен процес. Ние имавме прилика да одиме на проектот Erasmus Plus. Навистина е многу интересно искуство со кое што се стекнавме, одреден дел на ученици. Мислам дека ваквите проекти треба да не ги испуштаме од рака и дека кога и да се појави ваква шанса, дека треба да се оди на вакви проекти, затоа што мислам дека е многу битно, ваквите проекти многу се битни за нашето развивање, не само стручно, дури и лично, како личности. Во проектот што бевме во Бугарија сум презадоволен и дека моите очекувања што беа таму да научам повеќе за електроструката ми се исполнија и дека во сето тоа имавме и слободно време за нас. Посетивме три градови во Бугарија, Бургас, Несебар и Поморје. Имавме работни посети во неколку фирми, кои што вклучува многу добри фирми за напредок во иднина, кои што во Македонија не можеме да ги видиме. Се вративме со искуства, видовме таму различити фирми, различити училишта, стекнавме поголемо знаење во нашата струка. Па за мене ова е едно ново искуство, ново добро искуство. Научивме многу добри работи, нови што ќе ни се корисни. За мене ова супер проект, одличен, и би сакал да се продолжи во нашето училиште. Со 14-дневната посета на Бугарија и доделување на сертификатите, проектот официјално завршува, но во следниот период проектните активности ќе бидат промовирани во повеќе класови во Средното училиште „Наце Буѓони“.